Ние доколку не беше Бучен Козјак како млекара, немаше да успееме во оваа работа, бидејќи кога паѓавме, кога тука беа тие како млекара, се радуваа и кога одевме нагоре. Минатата година ни беше една од поуспешните години, тогаш набавивме јуници од увоз со една програма, со програма која што ја понуди државата. Тоа беше одлична помош и од страна на државата, и од страна, меѓутоа, целиот круг да го затворивме беше, финансиите ни беа мали и тука млекарата испадна во пресред, да го заокружиме тој процес, државата со еден дел ни помогна, банката тука мора да ја пофалам и Прокредит банка, која една од цело време, значи, соработуваме со нејзе. Во оваа работа е многу битно соработката. Како таа соработка помеѓу произведувачот на млеко, млекарата како откупувач, да се прилагодуваме на тие стандарди кои што ги бара млекарата, мора да понудиме квалитетно млеко. Не може ние да направиме, да имаме добра цена на млеко, ако немаме квалитетно млеко. Во тој правец нас ни е многу битно соработката со млекарата. Тука Бучен Козјак е доста отворен во тој дел, соработуваме со нивниот тим там, кој што е одговорен за квалитетот на млекото, и нашата фарма е постојано отворена.